На 90-годишниот охријанец Ламбе Цепенковски, Фондот за пензиско-инвалидско осигурување одбива да му исплати пензија за период од 1992 до 2004 година. Својот работен век како воено лице тој го поминал во Мостар, а по разгорување на војната во поранешна Југославија во 1992 се вратил во Македонија. Од тогаш почнува неговата голгота. Фондот за пензиско-инвалидско осигурување не му ја дава пензијата која му следува. И за да го прехрани семејството, поранешниот офицер работел се и се што. Јас морам да работам. Примерно, копаме, ја и дага копаме веку канали, па себе, бабчи чистиме, па онда дојде јесен, почне да се бери грозје, јаболка, сите тама беремне и ни плаќа луѓево. И колко толку живееме. Адвокатот Владо Чингоски, кој 13 години води правна битка, појаснува дека македонската влада во 92 година донесла небулозна одлука, според која само на оние кои се вратиле во земјава заклучно со 31.3.92 година им се признава правото на пензија. По 2002 година се подпишува договорот за сукцесија на бивши југословенските републики и се носи анекс Д, согласно кој секоја држава редовно ќе ги исплаќа легално заснованите пензии без разлика на националност и државјанство. Потписник на овој договор е и Република Македонија, но нашата држава, иако не смее, им го одзема правото на пензија, вели Чингоски. Фондот произволно одлучил да му доделила пензија од 2004 година, а за 12 години претходно не им е исплатен скршен денар. Сега проблемот е што не можеме да стигнеме ни до управен суд, затоа што за да стигнеме за да тужиме до управен суд за да го решиме овој проблем, треба да се потврди решението или на фондот за пензиско инвалидско осигурување. Меѓутоа тоа ќе биде тотална неправда, тоа ќе биде субјективност, тоа ќе биде непознавање на правото, тоа ќе биде непочитување на постапките, кои што се непочитување на крајно и на закона за пензиско инвалидско осигурување. Тоа е исто како да не се признава договорот за добрососедство што го потпиша нашата држава со Грција. Тој станува дел од македонскиот правен систем. Ако сега ние мораме да ги менуваме личните карти и други јавни документи за идентификација, мора и овој договор за сукцесија да се признае, додава Чингоски. И Цепенковски не е единствениот. Низ истата голгота поминува 86-годишниот поранешен офицер Миле Николовски. И двајцата се вратиле дома само 12 дена по донесување на оваа одлука, која според правниците нема никаков основ.